Добро вечер, драги пријателчиња. Ајде, повелете. Нашите врати се отворени, не мора да се соблекувате. Јас сум Зока Црношија и сум расположена за муабет со вас во секое време. А ова време е баш поволно за дружење, пролет, фино расположение, повеќе енергија, помалку стрес. Не верувам дека има некој кој што не ужива во овој дел од годината, освен оние кои што се борат со алергии и се чувствителни на полен. Секој со својата битка, нели? Нашата битка е да го освоиме вашето внимание, да ве забавуваме, да ве прошетаме во домовите на некои од нашите јавни личности и секако да ве наградиме. Како и секоја недела, наградите што ги доделуваме се еден вредносен ваучер од неверојатни 100.000 денари од Нептун Македонија наменет за купување на апарати за домаќинство, 3 вредносни ваучери од по 30.000 денари, исто така од Нептун Македонија, наменети за купување на апарати за домаќинство и 20 сетови за енергетска ефикасност составени од мерач за електрична енергија, тајмер и метеоролошка станица. Верувам дека овие награди секому добро ќе му дојдат, без разлика дали сте планирале да купувате апарати за домаќинство или не. Повеќето од нас имаат по некоја кукичка на село или викендица на езеро или на планина, па старите апарати пренасочете ги таму, а во новите уживајте си по дома. По дома, оваа недела бевме кај една наша позната пејачка, но ајде да земеме малку воздух и нешто подоцна да ви раскажам нешто повеќе за неа. Добро е да знаеш дека имаш некој што секогаш е тука, подготвен да ти го олесни денот. Со E-Punkt плаќајте ги онлайн вашите фактури за електрична енергија со само еден клик. Регистрирајте се за E-Punkt на evana.mk. Евана, секогаш тука за вас. Баш почнав да ви зборувам за нашето овонеделно дружење во домот на Андријана Јаневска. Таа, освен што е пејачка, композитор, текстописец, аранжер, професор по пеење, дополнително свири и виолина и пијано. Таа е една од оние за кои што е измислена изреката кој е талентиран за едно, е надарен за се. Тоа е тоа. Покрај сите овие професии и афинитети, таа е и сопруга и мајка на 2 дживџана, Димитар и Кристијан. Не примија во нивното музичко студио Гиновски, каде со сопругот поминуваат голем дел од нивното време. Ајде да видиме. Во домот на мојата долгогодишна соработничка и пријателка сме, или да се коригирам, во студиото на Гино и на Андријана. Дојдовме. Добар ден. Добар ден. Убаво тука и ладничка, Андријана. Да, ладничко под земја сме. Да. Ова битно не е тапет, ова се... Не, ова се природни цигли. Природни Да, цигли. и така е зидано, значи не се лепени, туку така ги цидав. Инаку, овие се од старата куќа на Гино, каде што живееше во центар. Па така што нешто од тие цигли земавме, кои што нормално беа искористливи. И така, сакаме двајцата земјени тонови, природни, заради тоа така се одлучивме. Ти си цел живот по куќи, сакам Да. да кажам. Живееш во куќа, Да. предходно во една друга скопска населба, сега Да. тука. Што беше есенцијално да имаш кога ја градеше, што ти беше визија дека ти е неопходно во твоето живеалиште под предпоставка дека тука ќе живееш со години, нели? Да. Па пред се, јас не можам да разберам како некои луѓе живеат во куќа без двор. Значи тоа е исто како да не живееш во куќа според мене. Значи тоа беше есенцијално. Понатаму во самата градба внимававме, односно требаше да уште додека го правевме проектот, го правеше архитектот, да има значи студио, да има работилница за Гино. Тоа беше многу битно исто така, заради тоа што тој се бави со репарирање на музички инструменти повеќе од 25 години. Дали кога ја градевте куќата мислевте дека многу средства одат за одржување, за греење, за ладење, за така прилично големи простори, нели, изискуваат и големи финансиски средства и големи приходи влечат, нели? Размислувавте ли за вградување на колектори, за заштеда на енергија, размислувавте ли за тоа како ќе се греете и ладите? Ние претходно многу размислувавме, значи како тоа да го изведеме. Се уште нели немаме гасовод, инаку тоа можеби би било најдобра солуција за куќа. Заради тоа што нашата куќа има 330 квадрати и е многу поедноставно, например во стан кога си со помала квадратура не размислуваш, нели, дури и на струја да се грееш, на електрична енергија,
можеш да си го дозволиш тоа. Ние пробавме еднаш. Еден ден. Чисто да ни се брои дека сме пробале. Меѓутоа, сепак за поголема квадратура се препорачува друг начин, нели, на грејење. Ставивме и 3 панели колектори и тоа е од големо значење заради тоа што, например, вака од пролет до негде октомври има цело време топла вода. Првите 2 години, мислам, се греевме на дрва, бидејќи некои од другите наши соседи исто така се грееја на дрва, но видовме дека тоа не е за нас. Не функционира. Не е за нас. Требаше многу дрва да носиш од двор. Па не, имаме тука и во подрумот дел каде што ни е предвиден само за тоа, значи и за дрва. Меѓутоа, и тоа не функционира заради тоа што треба цело време некој да биде присутен во куќата, да ложи. И кога израчунавме дека на пелети, доколку се грееме, ќе дојде горе-доле иста сумата, освен онаа за инвестиција на котелот, нели? Решивме да се префрлиме на такво греење. Бунар без дно. Да, нели? Сега што да се прави? Треба да се одржува кровот, треба олуците, треба подрумот, нешто ќе се случи, куќата треба да се само за осигура. дворот, еве, рачунете, не знам, бекатон, плочки, дрвца, еве сега садевме, например 5-6 дрвца да купите, тоа се веќе, не знам, некои 100-200 евра, да речеме, инвестиција. Така што има многу нешта, ставки, но, например, јас еве сакам и во дворот сама да си го одржувам, значи си садам цвекиња и... Кои кости? Гино. Дали имате тенденција, да речеме, или ти или гино, постојано нешто да подобрувате во куќата? Да. Значи, со тоа што јас бензин само долевам и гино, мислам, да кажам, јас иницирам цело време. Гино мора да се согласи на тоа. Мислам, не само Гино, мислам на сите мажи. Тоа има станува. Ако не сакат проблеми да има. Сакам, навистина, а и искрено има потреба. Например, еве во дворот сега, баш вчера бевме да разгледуваме камен. Например, на одреден дел од тревата ќе ставиме декоративен камен за седење, па некои клупи, значи сакаме да ставиме некоја скара. Така, значи цело време има некои идеи, има некакви идеи што треба да се доправа. Предпоставувам дека и домот откако ќе го направиме, па ќе добиеме деца, добива и нивен печат, нели? Да, има ќошиња полни со играчки. А и во вистинска смисла на зборот печат. Верувам, да. Верувам дека е, како да кажам, како ќе ни пораснат децата, дека тоа ќе добива и некои други форми и некои друг дизајн, нели? Да. Рејеф имамо мебело, и така натаму. Додека се децата мали, тоа е што е, како да кажам, ќе ги израснеме, ќе биде полесно. Супер, баш убава е атмосферата тука, драго ми е што се видовме, драго ми е што сега познавам и една друга Андријана. Таа сум си јас. Да, добро, ама чисто кога човек ќе види како некој го доживува домот, како го одржува и каков домаќин е, знае малку повеќе. Многу домаќин. Убаво е кога имаш место каде што можеш да направиш пауза од секојдневието. Со услугата Траен налог, бидете сигурни дека фактурите за електрична енергија секогаш се платени на време, без разлика дали се за вашата викендичка или дом. Побарајте повеќе информации за Траен налог на evana.mk. Евана, секогаш тука за вас. Ете, видовте во какво убаво обкружување живее Андријана Јаневска во една мирна, зелена скопска населба. Во некоја наредна прилика баш би сакала да видам како ќе пораснат борчињата за кои што сонува и како ќе се развива проектот за реконструкција на дворот. А сега е време за наградувањето. Награди за штедлив дом доделуваме во секое издание на сите корисници со ажурирани податоци од базата на Евана, избрани по случаен избор, кои автоматски учествуваат во ова наградување. Еве прилика да ве потсетам да ги ажурирате своите лични податоци со валидни и само со точни и ажурирани податоци ќе се квалификувате за учество во оваа наградна игра. Тоа може да го направите со пополнување на формулар за ажурирање на личните податоци достапен на сајтот на Евана, во кој било наплатен пункт или приемна канцеларија на Евана Македонија. Истиот формулар исто така ќе ви пристигне и со следната фактура за електрична енергија. Ако податоците не ви се ажурирани за ова извлекување, следното извлекување е следната недела во истото време, па ажурирајте ги дотогаш како би биле дел од оваа наградна игра. Додека се подготвуваме за извлекувањето, во меѓувреме,
проверете да не заостанала некоја неплатена сметка од Евана. Во оваа наградна игра право на учество имаат потрошувачи од категоријата домакинства и мали бизнис корисници кои имаат доставено лични податоци до Евана Македонија, односно име, презиме, адреса и матичен број. Добитниците се влечат преку електронско извлекување на добитници од базата на корисници и при оваа постапка човечкиот фактор не игра улога, односно се работи за исклучиво компјутерско извлекување, но и без разлика на технологијата и унапредувањето на одредени процеси, сепак човечкото со колово око ќе ја следи оваа постапка и ќе гарантира за регуларноста на процесот, составено од жири комисија од представник од публицис, представник од Евана и нотар. Да се поклониме и да почнеме со извлекувањето. Прво извлекуваме вредносен ваучер од 100.000 денари од Нептун Македонија, наменет за купување на апарати за домакинство. Богами, со 100.000 денари ќе може да се купат неколку супер квалитетни апарати. Го чекаме добитникот. Добитникот на вредносен ваучер од 100.000 денари од Нептун Македонија за купување на апарати за домакинство е корисничкиот број 00346 0735 и е од Битола. Му честитам на добитникот на вредносниот ваучер од 100.000 денари. А сега извлекуваме 3 вредносни ваучери од по 30.000 денари, исто така од Нептун Македонија, наменети за купување на апарати за домакинство. Го чекаме првиот добитник на вредносен ваучер од 30.000 денари од Нептун Македонија за купување на апарати за домакинство. Еве го, тоа е корисничкиот број 00562 1767 од Пиперево. Честитки! Го чекаме вториот добитник на вредносен ваучер од 30.000 денари за купување на апарати за домакинство. Еве го, тоа е корисничкиот број 005145409 од Ропалце. Му честитам! Да видиме кој ќе биде и третиот добитник на вредносен ваучер од 30.000 денари. Еве, го гледаме на нашите екрани, тоа е корисничкиот број 004029104 од Прилеп. Им честитам на среќните добитници и се надевам дека супер ќе се слушат со наградите. А сега на екранот ќе ги видиме сите 20 добитници на сетови за енергетска ефикасност, составени од мерач за електрична енергија, тајмер и метеоролошка станица. На екранот ги гледаме сите 20 добитници на сетови за енергетска ефикасност. Погледнете, имаме од Горно Соње, од Штип, Агино село, Струмица, Кочани, Велес, Прилеп, Прдејци, Оризари, тоа е блиску до Кочани, нели, Пехчево, одново Прилеп, Скопје, од Центар, од Чаир, од Газибаба, Киселавода, Шуто, Оризари, Охрид, Грдовци, Куманово. Ете, честитки до сите добитници. Драги мои, уште еднаш ви честитам на наградите. Извештајот од ова и од секое наредно коло ќе биде објавено во рок од 3 дена од извлекувањето на интернет страницата www.evana.mk. При подигнување на наградите, вашата 9-цифрена шифра треба да соодветствува со извлечената, а треба да приложите и ваши документи за лична идентификација, оние знаете во кој што има ваша адреса, матичен број и слика. А сега, мојата слика и прилика тивко ќе си замине од ова студио и ќе ве остави вас да уживате во остатокот од вечерта. До следното гледање на истото место и во истото време. Ве поздравувам!